Во Кичево денеска се одржа тренинг за финансиски и бизнис модели и договори во биоенергетски проекти, кој е во рамките на проектот Биовил, кој е дел од програмата на Европската Унија за истражување и иновации Хоризонт 2020. Целта на тренингот е да разработи прашања околу можните финансиски и бизнис модели и договори во биоенергетски проекти кои вклучуваат биомаса, но и други обновливи извори на енергија, како и мерки за енергетска ефикасност во Македонија и во целната заедница на проектот во Македонија, општината Кичево. Во овој проект целна заедница ни е општината Кичево, а исто така имаме и заедници следбеници, тоа се Делчево, Чашка и Крива Паланка. Меѓутоа, главниот фокус е на општина Кичево. Развиваме концепт за биоенергетско село во општина Кичево, кое што понатаму би се снабдувало со локална биомаса, произведена во околината на Кичево, и би придонело кон локалниот и регионалниот развој во Кичево. Во проектот учествуваат девет партнери од седум земји, при што целни се земјите од Југоисточна Европа, меѓу кои и Македонија, Србија, Хрватска, Романија и Словенија, а исто така учествуваат и Австрија и Германија како партнери кои што ги пренесуваат своите знаења и искуства во земјите од Југоисточна Европа. Проектот трае 3 години и е директно финансиран од Европската комисија.